Станарите на улицата Варшавска во 2021 година добиле нов комшија. Судијата Ѓоко Ристов пред 4 години во оваа зграда се подновил со нов стан. Станал сопственик на стан од 143 метри квадратни, со тераса од 11 метри квадратни и подрум од 14 метри квадратни. Со напредувањето од судија од кривичниот во апелациониот суд се стекнал и со двојно поголем стан од оној што веќе го поседувал. Новата тога ја облекол во февруари 2020 година, а на хартија, во анкетен лист до Државната комисија за спречување на корупција, не го ставил и новиот стан. Улицата Варшавска се наоѓа во населбата Тавталиџе. Неговите соседи ќе прокоментираат дека не го гледале во зградата, но после претресот јасно им станало кој е сопственик. На најатрактивните локации, како што е оваа во скопската населба, цените на становите по метар квадратен тогаш се движеа од 1400 до 1800 евра. Ако ја земеме најниската цена, излегува дека недвижниот имот без подрумот би чинел 215.000 евра. Денес таа сума би била далеку повисока, барем за уште 100.000 евра. Согласно закон, секој функционер е должен да поднесе точен, целосен и вистинит анкетен лист за својот имот и имотот на членовите на семејството. Сега Ристов се гони за противправно стекнување и прикривање на имот, како и перење на пари, откако во куќа на неговите родители во Неготино беа пронајдени соѕидани 350.000 евра.